Jane Zadrogas, Hamlet Mašina i Opasni Frski, ova nedjelja u Beatleske teatar. Voko produkcija na Centarot za kultura, Fakultetot za raboti što ne se učat od Beatlea i Frlači na senki od Zagreb, a po koncept na Filip Jovanovski i Ivana Vaseva, ke bide organizirana javna diskusija na tema Sekjavanje na jedan grad Beatlea, Wagner i Liszt, utre večer vo malata sala na Centarot za kultura so početok od 19 časov. Isto tako ke bide organizirana rabotilnica na tema Senčenje na gradot, urbana memorija, hipertekst od 24. do 26. ovoj mesec, zatvorena sesija i javna diskusija Sekjavanje na jedan grad, mikroutopije i stvarnosti na 26. vo sabota vo malata sala na Centarot za kultura со почеток од 12 часов. Во утрешната јавна дискусија гости ќе бидат Борис Бакал, директор и основач на меѓународната креативна платформа Фрлачи на сенки, Филип Јовановски, уметнички директор на Акто фестивалот за современа уметност, групата Елементи, во која членови се Билјана Петровски Сијанин и Љупчо Спировски Сијанин, уметничка група и Центар за современа јавна уметност Елементи, Борче Димитровски, директор на Центарот за култура и Александр Стерјовски, хроничар на Beatlea, модератор Ивана Васева. Во време кога темата за зачувување на градот е силен императив, поттикнат од желбата за насилно конструирање на нов урбан идентитет, кога се соочуваме со еден куп на закани по градското живеење, но не само во духовна, туку и во физичка смисла, повикувањето на романтичните вистински приказни за присуството на големи имиња на светската уметност во Beatlea, како Рихард Вагнер, Франц Лист и Сидора Данкан, представува еден вид багаж од митови кои остануваат да живеат речиси непроменето. Тоа се митови околу кои кружи аурата за градското битолско живеење, истакнат организаторите. Токму оваа дебата, јавна дискусија насловена Сеќавање на еден град, Beatlea, Вагнер и Лист, има за цел да ги расчепка овие градски митови и нивниот однос кон актуелната градска култура и да покрене прашања за современото доживување на градот со посебен акцент на уметнички практики кои конкретно се однесуваат на теми за градот и на урбаната култура и развој. Идејата на настанот е да го преиспита потенцијалот и можностите кои ги нуди градот Beatlea во насока на поттикнување свежи размислувања за уметничко делување и да го сврти за момент фокусот од центарот кон периферијата. На работилницата Сенчење на градот, урбана меморија, хипертекст, ментори ќе бидат Фрлачи на сенки, Борис Бакал, Петра Тежак, Барбара Бласин, Маре Шуљак, а учесници Снежана Алтипармак, Ивана Васева, Ѓорѓе Јовановик, Филип Јовановски, Владимир Лукаш, Вук Митевски и Јованка Попова. На јавната дебата во сабота гости ќе бидат Јованка Попова, независен куратор, Јане Чаловски, уметник, Владимир Јанковски, писател, Ѓорѓе Јовановиќ, уметник, а модератори Ивана Васева и Борис Бакал. Идејата на дебатата и јавната дискусија насловена Сеќавање на еден град, микроутопии и стварности, е да се презентираат уметнички кураторски проекти кои го преиспитуваат градот и градската структура како отворена платформа за уметничко делување, а притоа адресирајќи низа прашања кон поединецот и неговата лична одговорност и искусување. Јавната дискусија има за цел уште еднаш да ги отвори прашањата за она што го сведочиме сега во актуелната политичка и обштествена констелација. Во оваа структура ќе се разгледа значењето на Центарот за култура како национална институција која презентира и продуцира проекти од областа на културата и уметноста.